Од четврток значителен пад на температурите, во Штип највисоките до 28 степени. Како што најави синоптичарот Јулијана Фидановска-Мишковска, денес и утре граѓаните ќе бидат сведоци на топло време со температури што ќе се искачат до 39 степени. При крај на утрешниот ден се очекува благ пад на температурите за 3 до 4 степени, а во четврток ќе се почувствува и пониска температура, предизвикана од продор на свежа воздушна маса од север. Но посвежите температури ќе траат само неколку дена, најави Фидановска-Мишковска. Денес сѐ уште многу топло време во Штипскиот регион со максимална температура до 38, 39 степени. Веќе во текот на утрешниот ден за 3 до 4 степени пониска дневна температура, а значителен пад на температурата ќе има во четврток, кога за вашиот регион се очекува максималната температура да биде околу 27-от, 28-от степен. Ќе имаме стабилна временска состојба, но утре и во четврток, поради продор на посвежа воздушна маса и од север и засилен северен ветер, особено во источниот регион, ќе дува наместа ветер со брзина и над 60 километри на час, значи ќе биде доста ветровито утре и во четврток, стабилна временска состојба, посвежо време ќе имаме и во четврток и во петок. Веќе во деновите од викендот и во почетокот на новата работна седмица ќе се задржи сончево, стабилно време со локална појава на облачност, веќе од сабота и постепен пораст кај дневната температура. Нови високи температури се очекуваат од почетокот на следната седмица, рече Фидановска-Мишковска. Во Штип температурите ќе се движат до околу 40 степени. Од почетокот на новата работна седмица повторно се очекува пораст кај дневната температура. Ова освежување, ако може така да се каже, ќе го почувствуваме најмногу во четврток. За вашиот источниот регион не се очекуваат врнежи. Утре, среда и во петок, претежно во северните делови од земјава ќе има повремен локален дожд, меѓутоа не со некој голем интензитет, значи слаб локален дожд. Сега најкритично е засилениот северен ветер, освежување од една страна да, меѓутоа не оди во прилог на активните пожари што ги имаме низ Републикава. Иако синоптичарите најавија пониски температури, сепак врнежите од дожд сѐ уште не се очекуваат. Ќе има само ветер од северен правец во четврток и во петок. Од понеделник повторно борба со жештините.